Во склоп на симптомите на болеста мултипла склероза е и промената на чувството за температура кое е најизразено во дисталните партии на екстремитетите, посебно на долните екстремитети. Истото медицински се нарекува термалгезија, односно промена на чувството за топло и ладно. Најчесто овој симптом е во комбинација со намален осет во дисталните партии на екстремитетите, медицински наречена хипестезија, како и отрпнатост, парестезии. Овие симптоми некогаш се нагласени и претставуваат сериозен проблем и може да бидат моќно непријатни и тешко се поднесуваат. Заради истото е потребно тие да се третираат со симптоматска терапија, пред се со лекови од групата на лекови против невралгична болка во адекватни дози. Секако постојат и други причини за чувство на ладно и топло во дисталните крајните партии на долните екстремитети, кои се поврзани со циркулацијата, заради што е потребно преглед од матичниот невролог и евентуално снимање, така наречена периферна доплер сонографија на екстремитетите.